Добар ден. На денот на се словенските просветители Кирил и Методи, средба Иванов Путин во Москва, посакувам внатреполитичката ситуација во Македонија да се развива согласно уставот и демократските принципи, порача Путин. Политичките случувања во Македонија, но и во регионот во фокусот на разговорот меѓу председателот Ѓорѓи Иванов и председателот на Русија Владимир Путин во Москва. Путин покажал особен интерес за развојот на политичката криза во Македонија, но и околу безбедносните аспекти во регионот. Ние посакуваме внатрешна политичката ситуација во Република Македонија да се развива во согласно со уставот. Уверен сум дека вашето искуство, вашиот авторитет и вашето влијание ќе придонесуваат за тоа. Русија е голема земја и Македонија како мала земја мора со сите големи сили да има однос на искрено пријателство. Двајцата лидери разговарале и околу економската соработка и нејзино понатамошно унапредување. На едночасовната средба присуствуваше и шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров. Средбата со шефот на руската држава, председателот Иванов, ја оцени како пријателска и конструктивна. Изрази очекување дека соработката меѓу двете земји и понатаму ќе се унапредува, особено во економскиот дел. За Канал 5 од Москва, Јулијана Николовска. А во моментот во Брисел почнува вечерата организирана од шефицата на европската дипломатија Могерини со шесмината премиери од регионот, меѓу кои и мандатарот Зоран Заев. Тој со Могерини имаше и тета-тет средба. Засилување на добрососедските односи во регионот и зголемување на соработката со Европската унија, но оваа тема во Брисел ќе разговараат лидерите од шест балкански земји. Македонија ќе ја представува мандатарот Зоран Заев. Шефицата на европската дипломатија Федерика Могерини денеска изјави дека Сонив сака да ја сподели состојбата во регионот. Неодамна имаше некои потешкотини и некои охрабрувачки чекори. Па секогаш е добро да се сретнат и сите заедно да разговараме за чекорите што ќе ги преземеме за војднина. Могерини истакна дека Западниот Балкан е клучен регион за Унијата, кога станува збор за безбедноста и превенцијата од радикализација. Според информациите на Европската служба за надворешни работи на Унијата, неформалната вечера на Могерини со лидерите од регионот се очекува да започне околу 20 часот и 30 минути. Предходно шефицата на Европската дипломатија има предвидено и билатерални средби со Зоран Заев, но и со премиерите на Србија Александар Вучич, на Црна Гора Душко Марковиќ, на Албанија Еди Рама, на Косово Иса Мустафа и на Босна и Херцеговина Денис Звиздич. Европската унија да ја определи временската рамка кога земите од Западен Балкан ќе станат равноправни членки. Ова е барањето што шефовите на дипломатиите од регионот го поставија на состанокот во Рим, што се одржува како дел од Берлин процесот. Но праксата со европската интеграција покажува дека ако вие немате некој временски рок кој го поставувате како цел и во кој треба да се спроведат тие реформи, секогаш се изнаоѓаат други изговори и други причини за тој период да продолжи, што може во нашиот случај да биде извор за дополнително подгревање на нестабилност на регионално ниво. Светот го слави делото на се словенските просветители светите браќа Кирил и Методи. Во таа чест државно црковна делегација се поклони на гробот на свети Кирил во Ватикан. Македонија го чествува празникот Свети Кирил и Методи. Двајцата браќа, нарекувани уште и апостоли меѓу словените, се заслужни за македонската писменост. Денеска во Рим, на гробот на Свети Кирил во базиликата Сан Клементе се одржа молебен, со кој чиноначалствуваа митрополитот Дебарско-Кичевски Тимотеј и митрополитот Европски Пимен. Константин, пред да стане светец, користејќи го говорот на македонските словени од околината на неговиот роден Солун, кој го знаел од детство, ја составил првата словенска азбука, глаголица, со 38 букви, а говорот го издигнал на ниво на прв книжевен јазик. Битката за писменост на словените ја продолжил братот Методи. Моравската мисија завршила со прогонство на нивните ученици. Некои од нив исчезнале, некои биле продадени како робови, но тројца истакнати Климент, Наум и Ангел Лари го продолжиле просветителското дело на југ. Председателот Иванов петок ќе престојува во Рим и ќе предводи државно црковната делегација на аудиенцијата кај папата Франциско. Председателот Ѓорѓи Иванов упати честитки по повод 24 мај, денот на сесловенските просветители и учители светите браќа Кирил и Методи. Честитки упати и председателот на собранието Џафери, премиерот Димитриев, мандатарот Заев, како и председателот на ВМРО-ДПМНЕ Груевски.
Нема да се повлечам од функцијата председател на ВМРО-ДПМНЕ, имам одговорност пред граѓаните, изјави Груевски во Охрид. Не планирам да се повлечам. Ние на последните избори победивме, освоивме најмногу гласови во Македонија. Јас имам долг кон сите наши подржувачи, граѓани кои што не подржаа, кои што гласаа за нас, да продолжиме да се бориме за една добра иднина на Македонија. Истовремено забележувам дека во последно време многу опонентски партии и нивни до, и блиски до нив медиуми постојано го отвораат ова прашање и е очигледно дека имаат желба да дојде до промена на раководството во ВМРО-ДПМНЕ. Се разбира затоа што имаат страф од ова раководство, затоа што знаат дека ќе ги губат наредните избори, како што ги изгубија и сите досега. Има уште едно интересно прашање кое што во оваа прилика кога веќе го поставивте ова прашање би сакал да го продискутирам, а тоа е прашањето што СДСМ има 10 изборни порази поред, вклучувајќи го и последниот во 2016 година. Последните два изборни порази се начело со господинот Зоран Заев и во 2014 и во 2016 година. Тој во двата наврата вети пред граѓаните дека ако ги изгуби изборите, ќе си даде оставка. Се уште, веројатно, многу ми не очекуваат или оставката, или објаснување, зошто и во 2014-та, кога вети дека ќе се повлече, ако ги изгуби изборите, не се повлече, и зошто во 2016-та, кога кажа дека ќе ги јавно каже на телевизија, дека ако ги изгуби изборите, ќе се повлече, се уште не го прави тоа. Сите точки од декларацијата нема да бидат дел од владината програма, изјави лидерот на ДУИ Али Ахмет и посредбата на Централното председателство на партијата. Декларацијата на албанските партии нема целосно да биде вметната во владината програма, туку само најважните точки, рече Ахмети во изјава за албански медиуми, повнатре партиските консултации во партиското седиште. Јас не мислам дека декларацијата представува опасност. Таа е во корист на Република Македонија. Главните точки од изјавата ќе бидат вклучени во владината програма. ДУИ сака да ги задржи досегашните ресори, но бара промена во министерствата за образование и здравство. Уште немаме конкретни имиња. Во моментот кога ќе имаме, ќе бидеме транспарентни. На Арифија, кој се нуди министерско столче, сака да остане градоначалничка. Разговорите околу владиниот состав продолжуваат. СДСМ оптимисти дека влада ќе има до петок. Тимовите разговараат на повеќе нивоа помеѓу партиите, но, како што рековме, до крајот на неделата, повраќањето на господинот Заев, очекуваме дека ќе финишираат и преговорите околу персоналниот состав на владата. Под алијансата го сакаат ресорот здравство. БЕСА се уште одлучува. Крајниот рок за формирање влада е 6 јуни. Новата влада ќе го унапредува, заштитува и афирмира македонскиот јазик. Ќе биде спроведена и дебата за унапредување на јазикот, најави од СДСМ. Со цел развој и унапредување на македонскиот јазик, ќе спроведеме јавна дебата и расправа за постојниот закон за македонски јазик. Ќе формираме постојан одбор за стандардизација на македонскиот јазик, што ќе има задача да ги решава проблемите што се појавуваат во практиката или ново настанатите јазични решенија за кои што нема предвидено норматив. Реакција од ВМРО-ДПМНЕ, Ала Јозовски и СДСМ никако да се ослободат од дволичноста што веќе подолго време е заштитен знак на нивните политики. Од една страна, СДСМ прифаќа официализирање на албанскиот јазик како втор службен согласно Тиранската платформа, а од друга страна предлага некаков одбор за македонски јазик. Завршени се речиси половина од градежните работи на автопатот Кичево-Охрид, Груевски најави и други капитални објекти во Охрид, како Конгресен центар и Современ театар. 95% од трасата на автопатот Охрид-Кичево е пробиена, а половина од градежните работи се веќе завршени. Ова денес го истакна министерот за транспорт и врски Владо Мисаевски, кој заедно со председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски извршија увид на изградбата на најдолгите два тунели на пресека. Автопатот Кичево-Охрид е најголемата инвестиција во земјава, вредна 374 милиони евра. Се работи турбо, се работи интензивно, се работи со огромна динамика и, како што кажав, проектот ќе се заврши некаде на почетокот, најдосна средината на 2019 година. Од кога ќе има автопат помеѓу Кичево и Охрид, што ќе има големо значење за сите во Македонија, но особено за луѓето што гравитираат кон Охрид. Груевски изврши увиди во реконструкцијата на специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо со 3 милиони евра. Во септември Охрид ќе добие современ здравствен комплекс. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ го посети Институтот за филм,
Тој доби најсовремена филмска опрема во земјава вредна 30 милиони денари. Груевски најави дека во тек се подготовките и за изградба на Конгресен центар во Охрид, кат на гаража и современ театар, а наскоро почнува изградбата на нова зграда на Драмскиот театар во Скопје. УХМР со воредна прогноза, променливото време со силни врнежи и грмежи ќе се задржи до сабота. Поинтензивни ќе бидат на југот врнежите во текот на утрешниот ден и тогаш очекуваме и да имаме и нестабилност на југот. Денеска температурите до 24 степени, а утре ќе имаме мало спуштање на температурите за 3 до 4 степени, температура до 21 степен во текот на утрешниот ден. Врнежите на северот од земјата, па и во Скопската котлина, во текот на утрешниот ден, очекуваме да продолжат и во текот на првиот дел од ноќта, а потоа во петок и сабота следуваат слични денови на вчерашниот, но не со толкав интензитет, значи попладневна нестабилност, појава на грмежи и претежно врнежите полека ќе се повлекуваат кон исток. Покачување на температурата ќе почувствуваме во сабота, веќе во недела и температури до 27 степени. Македонската етногрупа Монистра ќе представува државата на фестивалот на мултијазично што викендов се одржува во Солун. Членовите на групата има интервју на Солунското радио, каде што се слушаше македонската изворна музика. Киниса Моме Навода од Монистра има можност да ја чујат слушателите на радиото на Општина Солун, а поводот е учеството на македонската група на петтиот фестивал на мултијазично што викендов ќе се одржи. Македонија по трет пат ќе учествува во Солун, но ова е прв пат наша група да биде представена преку интервју на Грчко радио. Ние сириме едно, значи, регионална македонска музика, преработена во малку поново руба. Инаку многу често добиваме похвалби од нашите обожаватели, од нашите блиски дека нашата музика не е само една, нашата музика дека би помисно би се склопила за во некој филм, односно дека свириме world music. Приближување на македонската изворна музика до младите, идејата за формирање на Монистра, раскажа Јанушевска на слушателите во Грција и им објасни зошто нашата музика е интересна и надвор од границите на Македонија. Навистина најдуваме на многу позитивни реакции, иако за сите нив е многу чуден нашиот ритм, бидејќи македонскиот карактеристичен ритм е неравноделен. Најчесто е во 7 осмини, но има и повеќе во 9, во 11 осмини. И би ја извоила тука карактеристичната песна Кини се моме навода. Да, е во 10 осмини и можам да кажам дека единствената од македонската ризница која што го има тој ритм. Монистра во недела ке настапат на фестивалот, и овој пат учеството на македонска група е по иницијатива на нашиот конзулат во Солун. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска. Британија стравува од нови терористички напади. Од синоќа нивото на опасност се подигнато од сериозно на критично. Со тоа се воведуваат нови мерки кои вклучуваат и војска на улиците. Последните информации велат дека бомбашот самоубиец кој уби 22 лица не делувал сам. Лондон и Британија се претвораат во непробојна тврдина. 3800 војници почнаат да се распоредуваат на улиците како одговор на потенцијалната терористичка закана, која, како што рече британската премиерка Тереза Меј, е повеќе од извесна. Од синоќа степенот на опасност од тероризам, од сериозно е подигнато на критично ниво. Ова значи дека вооружените полицајци, кои досега беа одговорни за безбедноста на главните локации, ќе бидат заменети од припадниците на војската. Во меѓувреме објавени се и првите фотографии на бомбашот самоубиец, 22 годишниот Салман Абеди, британец со либиско потекло, чии родители пред 2,5 децени побегнале од режимот на Гадафи. Ништо не навестуваше дека е подготвен да убие луѓе, иако во последно време стана посветен на верата. Шокиран сум. Работиме да го дознаеме неговото минато, како станал радикализиран, кој му давал подршка. Се упатува дека тој најверојатно не делувал сам. До сега се идентификувани 7 од 22 жртви. Најмладата има само 8 години.
Силен земјотрес во 12:30 часот ја стресе Албанија, истиот бил почувствуван и во цела Западна Македонија. Според податоците од Европскиот Медитерански сизмолошки центар, земјотресот со јачина од 4,4 степени регистриран е на 43 километри североисточно од Тирана на длабочина од 10 километри. 14 минути предходно во Албанија бил регистриран уште еден земјотрес со јачина од 2,8 степени на 41 километар североисточно од Тирана. А во продолжение само вистина со лидерот на Гром Стефче Акимовски. Останете на оваа фреквенција. Почитувани гледачи, добар ден во ново издание на Самовистина. Гостин во него, председателот на Гром Стефче Акимовски и со оглед на новонастанатата ситуација на локален план, технички градоначелник на Обштина Карпош. Добар ден и благодариме на поканата што се одзвавте. Господин Акимовски, во една прилика рековте да си опозиција, тоа значи да си прв меѓу губитниците. Дали Стефче Акимовски се чувствува како губитник? Не, апсолутно. Нашата коалиција Заедно за Македонија победи на овие избори. Демократија е кога тој што победил формира влада, а не постои земја во свет каде што тој што победил не формирал влада, а потоа нема политички тензии и останала земјата стабилна. Така да ова што се случува во Македонија значи увод во натамошна нестабилност на Република Македонија и повеќе од јасно дека актерите на сето ова што го прават дека нема да ја водат републиката, односно државата напред, туку дека се уште ќе има политички турбуленции. Точно, коалицијата во која што и вашата партија е дел и вие впрочем победи на последните предвремени парламентарни избори од 11 декември, но не успеа да формира парламентарно мнозинство и сега отиде во опозиција. Значи, прв меѓу губетниците е СДСМ и Зоран Заев. Тоа што со инженеринг, политички инженеринг и со мешање од надвор пред се на дел од американската администрација за стопирање на дел... Имате потврда за тоа? Апсолутно. Апсолутно е јасно што се работи во оваа држава и никој да не мисли дека службите во Република Македонија не знаат кој што прави и кој што правил во цело ова предизборие и постизборие и како се е вршен притисок на дел од албанските партии да не влезат во таа коалиција, односно да се прави практично малцинска коалиција во Република Македонија. Мислите дека е тоа некако форсирана коалиција за да се дојде на власт? Тоа е коалиција која што треба да стружи за интересите на тие што ја нарачуваа таа коалиција, но никако за интересите на граѓаните на Република Македонија. Кои би биле тие интереси, господине Акимовски? Очигледно, интересите се, како што и самите знаете, излегува на површина со Тиранската платформа, со редефинирање на државата, со промена на уставот, натаму, со промена на грбот, на знамето, на химната, промена на името и така натаму. Тоа се заложби и кантонизацијата која што заговарат особено една од западните земји како и незиниот представник овде што е во Република Македонија. Дали сметате дека Тиранската платформа или декларацијата како што милуваат да ја кажат представниците на партиите на албанците во Република Македонија има толкава јачина да ја кантонизира, федерализира државата онака како што впрочем и ВМРО-ДПМН го сообштуваше тоа во јавноста? Таа не е Тиранска платформа, таа е Заева платформа. Ако се сеќавате, тој ја соопшти во Берн и практично таа е само надградена и проширена во Тирана и во Приштина, иначе таа си е платформа на Социјалдемократскиот сојуз и не знам зашто ние цело време ја нарекуваме Тиранска платформа, туку таа беше само проширена со одредени дополнителни барања во таа платформа и апсолутно јасно е кој стои целосно за таа Тиранска платформа. Од друга страна, во Република Македонија видовме дека излезе на површина што зборуваат луѓето отворен офис на Англија, како и обврската што има нивниот амбасадор овде во Република Македонија, како најголеми заговорници за федерализација, односно кантонизација на Република Македонија. И не може никој да очекува дека токму ние, особено оние патриотски сили во Република Македонија, дека ќе им асистираат во тие такви намери. Јасно е дека во оваа коалиција, коалицијата Заедно за Македонија, такво подно тло не може да се најде за промена на грб, промена на знаме, промена на химна, како и промена на името и апсолутно и останати барања што има за редефинирање на републиката, поготово незина кантонизација. Кантонизацијата по правило би значила да
одреден незин дел, потоа легитимно има право да оди на референдум и да бара отцепување. Уште поголема опасност за Република Македонија има кантонот кој што ќе се наоѓа према Бугарија. Тоа значи веднаш по кантонизацијата многу силно би работеле бугарските служби во Република Македонија за да се најдат такви сили кои што евентуално би се држала Република Македонија се уште да не влегува во Европската унија под изговор дека стануваат граждани на Европскиот сојуз, по изговор дека ќе ја признаат македонската нација, а морам да ви кажам дека ја призна и Ѓорги Димитров, па потоа тоа се беше редефинирано и најголема опасност практично за Република Македонија постои како втора можност за отцепување кантонот кој што оди према Бугарија, што практично значи Република Македонија да остане на два или на три кантона. Но СДСМ ке рече дека иницијативата на тој ден конгресмен, односно мислењата на тој конгресмен кој што е во некој од тие комитети во Американскиот конгрес, Сенат, не знам поточно каде, нека ми прости јавноста, и што ги слушна практично македонската јавност и идеи за федерализација како најдобра опција за да конечно има мир во Република Македонија, дека тие негови размисли се во јавноста пласирани ден или два после негова средба со министерот за одбрана Јолевски, кој беше во посета на САД. Прво, СДСМ да е партија која што разбира надворешната политика, ќе предложи нивни министер за надворешни работи. Второ, таа партија, откако не е заедно со нејзе Киро Глигоров, апсолутно е изгубена на политичката цена и очигледно е дека целиот концепт на водењето на партијата, како и помошта да се дојде на власт, е диригиран од надвор и поврзаноста со странските разузнавачки служби, а никако дека се работи за една автоктона политика овде на Социјалдемократскиот сојуз во Република Македонија, што значи дека се она што тие евентуално го кажуваат, секое своје кажување прво го проверуваат кај нивните ментори и откако ќе го знаат ставот на нивните ментори, потоа јасно кажуваат за одредени работи кои што сакаат евентуално да испарираат на одредени ставови без разлика дали се работи во земјава или надвор од земјава. Господине Јакимовски, знам дека сигурно знаете дека името на емисијата е Самовистина и дека ќе говориме самовистината во ова телевизиски производ. Ова ве прашувам од аспект што слушаме гласини дали се тоа од СДСМ или од некои други нели луѓе во јавноста дека практично со лидерот на Дуи, со Али Ахмети, со Дуи партијата разговарал околу тиранската платформа и председателот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски, како можност да се прифати дека според извори на Дуи јавно што ги пласира во јавноста, дека не било проблем ниту една точка од таа тиранска платформа, туку дека несогласувањата за понатаму да се продолжи како коалиција биле околу мандатот на СЈО. Ова ве прашувам од аспект што вие често бевте викани сите над 20 партии колку што сте во коалицијата за подобра Македонија, бевте викани на консултации во партиското седиште на ВМРО-ДПМН. А што вие длабоко сте убедени дека главниот камен на спотнување меѓу Груевски и Ахмети е СЈО? Јас не сум убедена, јас само поставувам прашања така, од изјави што се јавно пласирани. Да, од изјави јавно што се пласирани. А бидејќи вие сте коалиционен партнер и сте биле викани на коалиција на состаноци, затоа што дали знаете за нешто такво? Затоа што може да потврдите? Односите меѓу владеачката, односно водечката ВМРО-ДПМН и ДУИ секогаш биле релаксирани и тогаш кога ВМРО-ДПМН имали 62 и 63 пратеника и секогаш се работело на едни коректни односи, како и на упредување на правата на националностите во Република Македонија. Што значи дека прашањето... Но зашто сега вакви барања, господине Јакимовски? Ако биле релаксирани, ако биле задоволени? Овие барања ги изнесе на површина Зоран Заев. И кога веќе ги изнесува на површина Зоран Заев, оној кој што е главна позиција во Република Македонија, нема зашто албанците да не се приклучат кон тие барања. Груевски не беше запознат со тиранската платформа кога почна да преговара за делот таа платформа, како што реков, беше објавена во Берн, а останатите делови беа објавени потоа во Тирана, како што реков, затоа ја нарекувам дека е надградена и проширена во Тирана и во Приштина. Сметате дека Али Ахмети до вчерашниот коалиционен партнер на ВМРО ги крил тие дути? Се извинувам, очигледно е дека постои апсолутна корелација и апсолутна усогласеност на ставовите по однос на политиките меѓу Тирана, Приштина и албанските партии во Скопје. И сосема логично е да дел од македонскиот блок чувствува загриженост кога се има
една таква координирана политика практично од три центри и сосема било неразумно од страна на македонскиот политички блок да не биде предпазлив токму во водењето на својата политика. Но и самите ВМРО-ДПМНЕ излегува и кажаа дека желбите на албанските партии во Македонија за двојазичност и таа тиранска платформа биле причина ВМРО-ДПМНЕ да не го оформи тоа парламентарно мнозинство. СЈО од нивна страна не беше никаде споменато. На што се должи ова дискрепанца во ставовите на едните и на другите? Ова ве прашувам како коалиционен партнер кој што би требало да има сознание. Ние како коалициони партнери, ние целите детали околу разговорите за преговори на влада, нормално дека ги немаме. Во секој преговор има и финеси. Зошто сте дозволиле тогаш да бидете дел од коалиција ако ги немате сите детали? Се знае дека водечка партија која е, таа водечка партија која што ги води преговорите и јасно е дека детали и финеси како вие што зборувате, апсолутно дека такви финеси немаме и не знаеме дали воопшто дошло до збор за овие работи за кои тоа што вие зборувате. Тоа се финеси кои што нели излегува во јавноста, значи и ние сме должни да прашаме, јавноста се интересира практично. Што значи дека ако не ни било соопштено на коалиционите разговори, тоа значи дека и ги немало тие разговори. Како ќе оцените коалицијата со ВМРО-ДПМНЕ? Доаѓаат нови циклуси на избори? Апсолутно коректна. Максимална подршка, взаемна соработка и доверба меѓу граѓанската опција за Македонија и ВМРО-ДПМНЕ во изминатиот временски период, како на локално ниво, така и на централно ниво. И продолжуваме заедно да се бориме за интересите на граѓаните на Република Македонија. Како лидер на партија и долгогодишен човек кој што е на политичката сцена активен во Република Македонија, сте биле и во извршната власт, долго време во локалната власт, сте биле некогаш со овие што се сега или што претендира да дојдат како позиција и слично со овие што сега ќе одат во опозиција, така слично како Тито Петковски, така има уште неколку либерално демократската партија. Така, но Тито Петковски не е предмет во овој разговор, така има доста, нормално. Така, памти, граѓаните знаат и памтат. Сакам да ве прашам, дали сметате дека се претерани барањата на албанците во оваа тиранска платформа? Јас мислам дека легитимно право е на албанците да барат тоа што мислат дека треба да барат. Сосема друго прашање е дали ние тие прашања треба да ги решаваме во моменти кога ќе се начека да се нема доволно мнозинство во парламентот да се користи одредена политичка ситуација за решавање на вакви крупни политички прашања. Решавање на крупни политички прашања мора да излегуваат со консензус. Ако ние тие крупни политички прашања не ги решиме со консензус, туку со надвладување, односно надгласување во парламентот и во било која друга институција или пак со политички договори надвор од парламентот, тоа секако дека ќе води кон натамошни политички тензии во Република Македонија, ќе влие сериозно врз безбедносната состојба на државата и затоа сметам дека се што треба да се прави во Република Македонија мора да се оди низ долготрајни договори, разговори, низ долготрајни изнесување на фактите, сето тоа како ќе се рефлектира меѓу граѓанството во функционирањето на државата и така натаму, и потоа треба да се носат заеднички одлуки. Што е добро за сите граѓани на Република Македонија, без разлика дали се македонци, албанци или било која друга националност, тоа треба да се направи во Република Македонија, но на ваков начин, во услови кога некој нема доволно мнозинство, само за да формира мнозинство, да се искористи ваква гужва за да се вршат такви крупни политички поместувања, да одите кон бинационална држава, тоа е апсолутно погрешно. И тоа ќе има далекосежни последици. Дали сметате дека и самите представници од СДСМ кои што и дошле во оваа емисија да гостуваат и во јавни настапи, тврдат дека немале и не одат до онаа точка која што ќе доведе до ситуација како можност да ја наметне промената на уставот и знаеме дека тие закони се носат со двотретинско мнозинство во кој што треба нели да партиципира и ВМРО-ДПМНЕ. Тогаш од каде толку страф и толку набој во јавни дека Македонија ќе се кантонизира, дека ќе се федерализира. Сега слушаме од нивна страна дека и законот за употреба на јазиците не бил така како што онака се пласираше во јавноста. Значи нивните обиди да одредени закони ги стават со европска звездичка, значи да пројдат во една фаза експресно без право на уфрлување на амадмани. Евентуално и закони за промена на химна знаме. Не, закони за промена на химна знаме
и така натаму, сето тоа е потребно. За тоа го зборам за тој дел од двотретинско мнозинство. Тиранската платформа за тоа зборам. За тоа е потребно двотретинско мнозинство. Дали сметате дека гаранциите што ги даде мандатарот Зоран Заев до председателот Иванов се доволни и дека практично треба да значат на некој начин погребување на таа тиранска платформа за кој што пак ќе речам, ќе ги споменам партиите на албанците, ќе речат нема не е платформа, тоа е една декларација, тоа се теми за кои што сакаме само да се отвори дискусија. Зоран Заев колку ради редот иде да потпише било каков документ и практично тоа беше излаз од тој дел на политичката криза и практично се бараше начин како да му се додели мандатот, а во иста ситуација да нема победници и поразени. Јас тоа така го дефинирам. За прв пат се случува од некој да се бара да се дава гаранции. Јасно е дека гаранцијата што е дадена е многу слаба, затоа што таа гаранција зависи од останатите три актери кои што евентуално ќе учествуваат во работата на владата на Република Македонија. И видовте дека останатите три политички партии и представници на албанскиот блок воопшто не им паѓа на памет да дават било какви гаранции за неспроведување на тиранската платформа. Што значи еден гарант со 49 пратеници воопшто не е гарант за ова работа. Да бевте вие на местото на председателот Иванов, немаше да го доделите мандатот? Со вакви гаранции? Вака да ви кажам. Предпоставена ситуација? Да бев на местото на господинот Иванов, прво ќе ги декласифицирав сите информации со кои што располагам, кои се замешал во внатрешните работи на Република Македонија и кои со какви мисии овде доаѓаше во Република Македонија и кои со што се правил овде во Република Македонија. Прво народот тоа треба да го знае, па потоа ќе одлучиме дали ќе доделим мандат или не. Вака мислам дека многу луѓе и од земјава и натвор од земјата кои што во Америка го викаат threat to the national security, кои се опасност за националната безбедност и националните интереси, добија простор да работат да бидат водачи овде во Република Македонија, без а тоа да го знаат само тајните служби на Република Македонија и оние кои што имаат право да дојдат до државните тајни и строго доверливите материјали. А мислам дека треба да знаат граѓанството кој што работел овде за да дојде на власт во Република Македонија. Но во гаранциите гледаме дека има практично гаранција за неповредливост на уставното устройство на Република Македонија, нели територијалниот интегритет, суверенитет. Не може да го повреди затоа што за таква работа му треба двотретинско мнозинство и како не може да нема да го потпише тоа што не може да го повреди. Како да кажам, јас ќе ви давам гаранција дека нема да летам на Марс. Нема да летам на Марс бидејќи немам сателит. Па што мислите, чиј интерес е тогаш да се подигнат можеби очекувањата кај албанската популација во Република Македонија дека еве сега ќе се оди кон промена на химна, знаме, грб во кој што ќе се вметнат елементи со кои што тие се идентификуваат. Кому му одговара тоа? Тие работи не ги измисли опозицијата, тие работи Зоран Заев си ги кажа во Берн. Второ, тие работи цело време беа апострофирани од лидерите на албанските партии овде во Република Македонија, проблематизирање на химната, проблематизирање на знамето. Пасте, ако зборуваме за знамето, голем дел од македонските граѓани речат во знамето го нема лавот. Црвената боја имаме и кај албанското знаме, го имаме и кај македонското, и во македонското знаме. И тоа да речеме го нема лавот. И не може да кажеме дека е тоа знаме не е направено со компромис. Овде граѓани, јас на пример сум роден со оваа химна, денес на Македонија се раѓа. И обидот секој што ќе сака да ја промени таа химна, таа нема да биде моја. Ако денеска некој кажува кој е 16 или 17% овде во Република Македонија дека таа химна неа сака, неа почитува и нема да станува, тогаш треба однапред да се знае дека на таа химна што ќе биде хибридна химна, останатите 80 и кусур посто нема да стануваат на таа химна. Но што граѓаните значи дека кои што велат и ние сме родени тука, па од сам почеток не се идентификуваме со таа химна. Како да се најде, како да се најде на точка околу која ќе се спојат? Оваа химна е стара 70 години. Значи, ние цело време сме се идентификувале со таа химна. Доаѓаме полека до прашањето за 27 април. Дали можеше да се избегне и да немаме таква ситуација во законодавниот дом со кој што не само што е нарушен имиџот на Република Македонија, туку во опасност што е уште поважно беа доведени и животи на пратеници, на новинари, на луѓе кои што се нашле тогаш во собранието. Како гледате на тие случувања? Ние сме единствена партија која што утредента одржа пресконференција и ги осуди настаните од 27 април, го осуди насилието, го осуди тепањето и сметаме дека
тој ден се направија повеќе акти кои што беа антидржавни. Влезот во собранието и тепање на пратеници е недозволиво. Се случува пратеници да се тепаат низ собранијата во светот, да летаат боксови. Тоа е готово секоја годишна слика од некое собраније во светот. Меѓутоа, граѓани да влезат и да тепат, тоа е апсолутно недозволиво и ние тоа го судивме. Меѓутоа, никој од нас, па ниту од, еве, од медиумите, од новинарите, не зборува ништо за оној што пееше химна на странска држава. Утре Стојковиќ ќе скочи, ќе пее српската химна, Боже правде. Утре, не знам, некој ќе пие, ќе пее романска химна. Јас само прашувам што ќе се случи во Косовскиот парламент ако некој србин стане да пее српската химна, или не знам, во хрватскиот србин српска химна, или во бугарскиот да се пее турска химна и така натаму. Значи, зборуваме за принципи. Не може оној што седи во законодавниот дом и носи закони да ги крши законите во Република Македонија. Кога со закон ќе му биде дозволено он да пее што сака во парламентот на Република Македонија, тоа ќе му биде дозволиво. И јас само прашувам, еден пратеник прво ја пееше македонската химна, па така, значи, си зеде за право пратеникот албанец, значи, да ја пее албанската химна. Значи пее на земјата во која што на акција живе, има и реакција, и чиишто граѓани ги представува овде во Република Македонија. Додека не ги промениме законите, ние сме до прво е должен законодавниот дом да ги почитува законите. Второ, ние имаме ситуација во која 60 дена граѓаните едно цвеќе не згазија. Тие исти граѓани кои што протестираа пред парламентот, едно цвеќе не згазија, за разлика од предходно, па само пред година дена имавме граѓани кои што секојдневно штетуваа државен имот, ја палеа председателската канцеларија со бекатон коцки, кршеа вилици, глави, рамења, раце на полицајци и така натаму. Значи, ние имавме апсолутно ненасилни протести пред собранието на Република Македонија и тие исти граѓани цело време велат немојте да го правите тоа. Значи, таму имаше и груба провокација према тие граѓани кои што надвор 60 дена протестираат. Јас само ќе ви кажам една работа. Дали сте били на протестите, господине Кимовски? Извинувам. Дали знаете дека Обама сакаше да го зголеми воениот буџет за неколку стотици, деколку десетици милиарди долари, и Конгресот не му го дозволуваше тоа благодарение на малцинството од републиканската партија. Знаете после колку месеци он тоа не го беше дозволено? После 8 месеци има котрпни преговори со републиканците кои што беа малцинство во Конгресот и каде што на исти начин одоголекуваа дискусии, се противеа и така натаму и така натаму, и никој таму не влезе да го скрши американскиот устав и да се направи нешто кое што е спротивно на уставот, на нависокиот акт во една држава. Ние практично се она што правиме преседани во изминатиот временски период. Кога имавме 3000 амандмана на буџетот, сега имаме 3000 реплики и контрареплики. Кога некој се читаше книга во парламентот, сега исто така му читаат реферати во парламентот. И што беше проблем? Еве, веќе дојде јуни месец, да се почекаш уште 2 месеци сите дискусии да завршат и повторно ќе дојдевме во иста ситуација да може да се гласа председател на собрание во Република Македонија, туку така да се прави на неуставен начин. Практично Република Македонија не постои како држава. Суспендиран е уставниот поредок од Пржинскиот договор. Во Пржинскиот договор го суспендиравме уставот, го суспендиравме законот за судство, кој што е двотретински закон, избираме во парламентот председател на неуставен, нелегитимен начин, спротивно на закон и спротивно на деловник, со малцинство без 61 пратеник, и ние тоа треба се да кажеме дека се во името на што? Познати се вашите изјави во јавноста и барем конзистентно се држите до нив подолг период, дека премногу политиката владее со државата наместо правната држава. Така, сега ова ве прашувам во контекст на вчера изречените казни на 9 од 30 тепачи, оние луѓе кои што се најдаа во собранието, условни казни од година и пол, од 6 месеци, независно. Дали сметате дека тоа се преблаги казни и дека онака како што тврди опозицијата, меѓутоа и секој здраворазумен граѓанин, дека со тоа практично и судот ја стимулира насилството утре други ден да кога се случи? Кога ги слушнав казните, веднаш прво консултирав адвокат, потоа исто разговарав со еден обвинител. И едниот и другиот ми рекоа дека казните се во рамките на законот, доколку сторителите го признале делото, доколку тоа име. Прво,
кривично дело и не знам дали внимателно следите дека оштетените, тоа значи тепаните, никој не пројавил материјална, не побарал материјална оштета. Тоа се се олеснителни околности, значи овие што се тепани не побарале материјална оштета. Но дали е доволно, значи... господине Кимовски, материјална оштета да се побере? Дали нешто може со пари да се купи? Ја мислам има ситуација и работа кој што не може со пари да се купи. Ако законот вели дека толку се суди за таа работа, што вие и јас можеме во тоа? Но во исто време сакам да прашам, тие што ја палеа председателската канцеларија, тие што кршеа вилици со бекатон коцки на службени лица кои што со прст не мрднаа да извршат било какво насилие врз тогашните луѓе што протестираа, тие што штетуваат државен имот, ве молам, какви санкции се преземени према нив? Сите чат дали тогаш, во судовите, да. Дали тогаш судовите беа благи, беа строги или тогаш протестираме дека судовите? Значи тоа се истите судови тогаш и сега и тоа е истата таа полиција која што толерираше палење на председателската канцеларија, уништување на државен имот, тепање на полицајци, истата таа полиција и она што процеси се случи се водат во судовите, па ќе видиме како ќе ама се водат процеси, така? Да. Господине Кимовски, јас овде ќе треба да најавам пауза за реклами и се враќаме повторно во студиото. Почитувани, се враќаме во Самовистина. Гостин, председателот на ГРОМ Стефче Јакимовски, со кој што во овој втор дел од емисијата ќе поразговараме и на локални теми. Меѓутоа, јас останав должна пред себе си и пред јавноста за уште за СЈО, затоа што доаѓате од коалицијата предводена од ВМРО ДПМН, чиј што став за СЈО е многу јасен, дека инструмент во рацете на СДСМ да дојде да се одржи на власт. Каков е ставот на ГРОМ и на Стефче Јакимовски? Нашиот став не кореспондира со ставот на ВМРО ДПМН. Нашиот став е дека не требаше уопшто да се дозволи формирање на специјалното обвинителство, затоа што е институција надвор од системот и надвор од законот, двотретинскиот закон, закон за судство, кој што тоа не го дозволува. Ние бевме потполно во право кога тврдевме дека е таа квази институција која што нема да даде резултат и очигледно дека не дава резултати, туку само креира афери. Видовте со последниот обид да се направи афера за која што се обвинува претходното владеачко раководство дека не знам колку милиони 150 или колку таму милиони евра е оштетен буџет и така натаму, дека е работено спротивно закон за јавни набавки. Луѓето искочи и кажа дека работеле по закон лек специјалист кој што усвоен во парламентот и кој што го гласале и пратеници од Социјалдемократскиот сојуз. И не е ли тоа срамота, не е ли тоа блам за една невидена блама за квалификувани обвинители кои што е една цела институција кој што овој народ ја плаќа 4 милиони евра. Сметате дека е бламажа? Значи апсолутно е бламажа. За мене многу по-логично беше да излезеа со еден, два или три аселни случаеви за кои што оној против кој што тие прават истраги нема каде да мртне и немаат аргументи за одбрана, а наспроти ова што денеска се случува. Или начините на финансирање, сите партии на исти начин се финансираат. Може да каже Социјалдемократскиот сојуз дека не се финансира на исти начин како што се финансира ВМРО ДПМН. Еве јавно прашувам, зошто Социјалдемократскиот сојуз 500.000 евра кредит што ги земал од банка за изборите и ги префрлил на изборната сметка не како кредит земен од банка, туку како донација од членство? И зашто за таа работа денеска се води истрага? Сакам да кажам дека околу начините на финансирање на партиите, сите партии се финансираат на исти начин од донации како на членови и симпатизери. Како се финансира ГРОМ? Затоа што и тука од донации на членови и симпатизери. Имаме забелешки од меѓународната заедница за докрај нејасни одредби. Или за злоупотреба на одредбите за законот, нели за финансирање. Прво вака, многу ние грешиме кога зборуваме со меѓународната заедница. Меѓународната заедница не е Вашингтон и Лондон и евентуално Брисел, меѓународната заедница е многу поголема. Поширока. 190 така. И кусур земји има. Така да, на пример, Русија е членка на Совет за безбедност, Кина е членка на Совет за безбедност, значи имаме големи светски сили кои што не се дел од ставовите на таа меѓународна заедница. Ако сакате понатака овде, да одиме, ако сакате понатаму да одиме, Вишеградската група многу често не ги дели ставови со за Македонија што ги пласира наводната меѓународна заедница. Но тие не се членки на Европската унија и на НАТО, не Чешка, не... Чешка, Словачка, Полска. Чешка, Словачка, Полска се дел од Вишеградската група и Мажарска исто така не ги дели, најчесто не ги дели, Австрија не ги дели ставовите што ги има овој дел од меѓународна заедница кон Македонија. Да се вратиме на локалната самоуправа. Повелете. Господин Јакимовски,
вие сега како гласите, што име ви дадоа како технички градоначалници во овој меѓупериод, како функционира локалната самоуправа? Ние сме бивши градоначалници. Или сите. Бивши, добро. Ние практично сме сите бивши градоначалници, затоа што видите што се случува. Ние имаме едно тотално промешување во законот за локална самоуправа, кое што е системски закон. Значи, тој закон се носи со две третини. Изборниот закон е исто. Да, изборниот закон. Се можете замислите, да предпоставиме дека не беа ова вонредни парламентарни избори, туку беа редовни. И мандатот на владата трае 4 години. И замислете вие во ваква ситуација, која не може да формираме влада, автоматски прекинува мандатот на министрите така. И веќе немаме влада, немаме ништо да се случи ова како што случи. Значи, локалната самоуправа функционира по аналогија на извршната власт. Јас како градоначалник, јас сум извршна власт во општина Карпош, така, а Советот е собранието на, како што е собранието на Република Македонија, Советот во општината е исто собранието, значи представничкиот дел од граѓанството во општината. И сега замислете, а владата во ваква ситуација да престане мандатот на министрите и практично да не функционира ништо. Прво, таа работа нема логика. Втора, ова работа не смееше уопште да се дозволи да дојде до овде, затоа што во Уставот, во член 8, децидно стои дека темелни вредности на Уставот на Република Македонија се право на собственост, право на религија, право на човекови права, слободност на меѓународни конвенции, право на поделба на власт, тоа значи законодавна, извршна, судска, и покрај другите работи што ги наведува, право на локална самоуправа. Значи, локалната самоуправа не ја става заедно со овие три власти, туку ја одвојува и има посебна глава за локална самоуправа. Со ова практично ние правиме уште еден уставен преседан, го суспендираме правото на граѓаните за локална самоуправа. И вие, значи, веќе до понеделник имате 15 дена кога граѓаните сте им го суспендирале правото на локална самоуправа, а тоа значи исто како 15 дена да нема влада на Република Македонија. И замислете го живот во државата во кој што 15 дена нема влада. Тоа сакав да ве прашам сега, дали дојдовте до на точка кога директно се судривте со она, како да кажам, претпоставени ставови дека ќе се парализира животот на локално ниво. Дали можеме да кажеме дека е парализиран животот на локално ниво? Ние функционираме на стари резерви. Не знам дали еве граѓаните до кога се резервите. Значи ние не можеме да пропишеме ниту еден патен налог. Значи ни едно возило од општината не може да излезе. Нити на инспекција, нити на било кого. Значи ние не можеме да набавиме се ни литар бензин. Значи ништо во овој момент не може да се работи. Освен тоа што се примаат документи на граѓани, ние ништо не можеме да издадеме со округли печат од страна на локалната самоуправа. Значи, ни печатот не смееме да го користиме, освен овој четвртастојот со кој што примаме документи во локалната самоуправа. Ова е страшно нешто што се случи за граѓаните на Република Македонија. Меѓутоа, октроирањето на локалната самоуправа не е само ова сега што ни се случува. Практично ние 2014 година имавме вонредни председателски парламентарни избори. Од денот на распишување до денот на избор на нова влада 2014 година, ние не можевме да распишуваме тендери, не смеевме да минуваме програми, не смееме да правиме ребаланс на буџет, не смее да се дооформуваат парцели. Ако вие сакате да градите куќа, имате 5 квадрата државно земјиште, треба да го докупите, да имате чист имотен лист за да ви издадеме градежна дозвола. Значи не може да се дооформи парцела, не може да се продава земјиште. Сето тоа, значи, не може да се прават нови проекти и така натаму, сето тоа предизвика застој во работата на локалната самоуправа. И колку месеци така имаше вакуум да не можете да работите? Година поради... исто од денот кога се распиша избори за 24 април, 2 месеца не работевме, па за 10 јуни уште 2 и минатата година од октомври до денеска не работиме, соберете за сите овие 4 години, ние практично негде околу 3-14 месеца локалната самоуправа нема пуна функционалност. А овој 15 дена значи комплетно блокирана цела локална самоуправа. И сега сакам да прашам околу година и пол, значи практично вие сте работеле значи, ефективни 2,5 години, ако можам да заклучам. 2,5 години, практично тоа значи дека ние на граѓаните право само им носиме штета. Јас не можам да кажам дека ние со нашето делување им правиме и носиме корист на граѓаните, туку напротив, очигледно дека се прави штета на функционирањето на институциите на системот, дали се локални или централни, и со тоа значи се влијае врз квалитетот на услугите на граѓаните. Не може да ги добијат тие услуги што тие ги прават. Значи градежни фирми имаме кои носат градежни книги, треба да им се потпишат, луѓето треба пари да добијат за тоа. Значи сето тоа е блокирано. Платите, и не функционира. Господине Акимовски, исто, не можете да се подадат плати. Ние имаме службеници кои
што имаат 13, 14, 15 000 денари, има луѓе кои што зеле кредити и така натаму. Можете замислите еден или два месеца неговата плата да не стане, што значи какви ломови се за тие семејства. Рековте резерви, имате општината некаде до јули да живее со тие резерви. Трансферот на средствата ние ја финансираме детската заштита, значи градинките и училиштата со блок дотации. Тоа што ќе стигне од Министерството за образование веднаш го трансферираме до основните училишта. Ние тоа не можеме да го правиме, бидејќи тие средства немаме право на потпис да ги пренесеме тие средства. Сето тоа ќе се рефлектира врз секоја институција, дали е водовод, дали е Евана, дали е топлификација, сите си барат камати за секој ден достање на неплатени сметки и сето тоа пак иде на трошок на буџетот на локалната самоуправа. Нешто сте разговарале со досегашната идната централна власт да се малку и државата да помогне утре другиен кој ќе дојде ред да ги салдирате тие сметки? Околу овие трошоци направени заради ваква ситуација која што никој не е предвидел. Можам да ви кажам дека најдобро ќе биде за локалната самоуправа државата да не смета. А оти сите закони што досега беа донесени, најголем дел беа во насока на рестрикција на функционирањето на локална самоуправа. Пред се во насока на намалување на приходот на финанските средства. Па ве молам, легализација по 1 евро, тоа значи директно удирање по приходите во буџетот. Оти вие легализирате по 1 евро, ама на тие граѓани вие треба да им направите, имате законска обврска да им обезбедите комплетна инфраструктура: струја, вода, канализација, патишта, атмосферска канализација, интернет врски и така натаму. Тоа се ваша обврска. Законска обврска вие превземате со 1 евро платено. 1 евро продажба на земјиште. Можете да замислите, не знам, намалување на комуналиите за изградба на хотели, намалување на комунали, не знам, за производни објекти и така натаму, се тоа удирање по буџетот на локалната самоуправа. Не можам да кажам дека се донесе било каков закон со кој што драстично се намали приходите на централната власт. Освен она што беше рамен данок, не знам, намалување на придонесот на здравство и така натаму, се друго, било каква услуга вие добиете од владина институција, немате по 3000 денари. А можете да мислите, ние една градежна дозвол, например, зграда која што има 10 ката, издаваме за 1400 и нешто денари. Можете да мислите колку е тоа харти, колку се тоа проверки, колку се тоа излегување, колку пати излегување на терен, на инспекцијски служби, така натаму и така натаму. Целата услуга чини 1400 и тамо и не знам колку денари. Ке ви се вратат ингеренциите, господине Кимовски, со еве ако собранието смогне сили и желба пред се политичка за да ги донесе измените новите закони за локална самоуправа и изборни закони. Мора да се врати, никој не може да Не дали ќе бидете со ограничени ингеренции до новите локални избори? Вака да ви кажам, значи веќе измеѓу 5 и 10 треба да се земе плата во локалната администрација, училиштата и градинките. И тогаш ќе биде жарчето, ќе почне да тлее. Ако таква работа се задржи уште месец дена и јули месец, тогаш не може да чекува никој дека ќе може да владее со Република Македонија. Гневот ќе биде кај тие граѓани огромен и јас мислам дека не смее тоа се дозволи. И не смееше и досега да се дозволи. Меѓутоа, ако условот беше да се добие мандат, па да се продолжи мандатот на градоначалниците, мандатот се доби во четврток. Што се тера сега инат? Прашувам јавно, го прашувам парламентарното мнозинство, што сега терате инат? Што е проблем да донесат, да го сменат законот и да стои во законот мандатот на градоначалниците и советите трае до избор на нов совет и нови градоначалници и да завршиме целата работа? А кога они ќе се договорат за избори, нека се договорат. Ако се договорат за јули, јули. Ако се договорат октомври, октомври. Кога ќе се договорат тогаш? Но тие велат дека без договорен датум за локални избори не можат да ги направат измените во овие закони. И како се договори датумот на избори кога сега Социјалдемократскиот сојуз сега од локални избори бега? Една варијанта, втори јури. Не. Септември 15-ти не, октомври исто не се кандидати. Најмногу октомври 15-ти да биде начално има согласност, ќе видиме дали тоа е тој датумот. Има начално согласност што не седнат парламентарното мнозинство нека го донесе одлука на 15 октомври одиме на избори и завршена работа. Па чекаат да се координираат и со ВМРО-ДПМН. А инаку досега се координира со ВМРО-ДПМН за сите работи што ги направија во парламентот, нели? Или без координација со ВМРО да помогнеш? Јакимовски, зборуваме за локални избори. Дали ќе истрчате повторно на локални избори како кандидат за градоначалник? Голем предлог на коалицијата, дали сте го разговарале тоа, за да не се доведе Стефче Јакимовски во на ситуација од изборите во 2013-та, кога преку ноќ СДСМ му откажа, како да кажам сега, наклоност, па моравте, нели, со Српската напредна Станка на Милетич да се кандидирате? Вие можете да видите дека по втор пат во нашава понова историја, значи 92 година на Панааму,
парламентарни проблеми, крупни политички прашања се решаваат врз грбот на локална самоуправа. Сеќавате 2013-та, одиме на избори, не одиме, одиме услови, мора и вонредни парламентарни, не мора, не одиме на избори, доаѓа филе, се враќа, останати дипломати притискаат и така натаму, и како резултат на барањето на граѓаните што го има и пред се вработените во локална самоуправа, јас одлучи тоа што да се кандидирам. Денеска сме повторно ние во иста ситуација. Повторно, значи локалната самоуправа е монета за подкусурување за решавање на крупните политички прашања. Затоа што што ќе се случи на локалната за локалните избори, тоа ќе биде предвесник за следни парламентарни избори. Ако владеачката коалиција ги загуби локалните избори, тоа значи дека нема поддршка од мнозинството на граѓаните во Република Македонија, тоаш притисокот за нови парламентарни ќе биде огромен. И тие на секаков можен начин гледат да ги што е можно повеќе одолжат локалните избори за да евентуално со некоја нивна стратегија успеат да работата ја променат на локално ниво за да може да продолжат да владеат во Република Македонија. Сте заинтересирани за уште еден градоначалнички мандат? Имајќи во предвид дека најголем дел од оние обврски што сме си ги превзеле кон граѓаните на општина Карпош се остварени и од она што со испитувањето на јавното мислење на граѓаните од нивното задоволство од работењето на локалната самоуправа е на високо ниво, тоа ни дава за право да побараме уште еден мандат кај граѓаните на општина Карпош. Така во една прилика рековте дека 85% од ветувањата на граѓаните сте ги реализирале и како што рековте и сега, тоа ви дава за право да побарате уште една. А тоа не се мали ветувања. Значи кога сме ветувале, не сме ветувале малку, туку е многу. Ако ви кажам дека ние имаме цели, населба цели местни заедници во кои што сите улици, сите рабници, сите тротоари, улично осветлување, подземни инсталации, канализација и се е ново. Од Министерство за економија до Црквата во Нерези, Трнодол, Ждане, цело Козле, тоа е се ново. Карпош 1, Карпош 2, Карпош 3, Карпош 4, значи ние сме презеле огромни обврски и да направите за еден мандат 50 и кусур фасади реконструкција на згради. Јас само еве да запрашам колку згради над 5 ката има во Источна Македонија. Тоа значи да направите колку цела Источна Македонија сите згради ги направите со нови фасади. Раководите со една од поголемите општини, 60 и околу 65.000 жители. Дали господине Јакимовски правите јавни анкети за тоа како котирате меѓу граѓаните? И дали е нешто нарушено во овој меѓупериод од 4 години? Јасно е дека има огромен дел од граѓаните кои што апсолутно ја подржуваат мојата работа и нормално оние кои што представуваат опозиција како кај секој градоначалник не само кај мене, туку и надворот во било која општина или било кој политичар има и за и против, но очигледно анкетите кажуваат дека висок процент на подршка има работата на локална самоуправа на чело со мене. И тоа ви дава дополнителен ветер во грбот, еве да вашиот интерес да не е намален, нели за повторно учество. Ако немаме резултати трка. И ако не сме ги исполнили ветувањата на граѓаните, тогаш зашто би требало да побараме мандат од нив? Значи за неисполнени, а впрочем тоа што ние го работиме како локална самоуправа не е верифицирано само од нашите граѓани, туку надвор од републиката и видовте дека само за една година општина Карпош доби две големи едната европска, другото светско признание, а морам да ви кажам дека награди за лежење за неработење не се добиваат туку само за работење и за резултати во работа. Се случува градежна експанзија, тоа го потврдуваат и граѓаните, но најчесто го потврдуваат на тој начин што протестираат затоа што зеленилото пред нивните згради, парковите, тревњаците им се узурпирани. Вака да ви кажам, во општина Карпош досега се исечени вкупно 112 дрва, од кои што најголем дел биле дрва кои што веќе биле на умирање, дел кои што биле на траса, на патишта, дел кои што сметале на граѓани, дел кои што биле опасност во училишни дворови и така натаму. Општина Карпош има насадено за овие 4 години 10.738 дрва. Значи 10.738 дрва. Погледнете го паркот од покрај Теодосиј Голганов. Погледнете улицата Партизанска. Погледнете ги сите паркови во општина Карпош. Дали општина Карпош имаше едно цвеќе додека јас не станав градоначалник? И дали вака беа одржувани зелени површините во општината? Може да се мислите, паркови зеленило ја коси тревата 5 пати во годината, општина Карпош ја коси 18 пати, иако тоа не е наша обврска, тоа е на паркови зеленило, што значи дека немаме уништено ниту еден парк, немаме заемено ниту едно зелено место на граѓаните, туку напротив, има делови од општината, затоа што Карпош некогаш бил нечи бавчи.
Значи, за разлика од општина Аеродром, која што одречеме дел бил Мочвара и така натаму, има голем дел државно земиште, општина Карпуш била цела, тук таму има негде по некое мало државно парче и сето тоа денеска се денационализира. И сето тоа се денационализира. Има луѓе на кои што им е земено 4 хектара, 5 хектара, 12.000 метри. Но каде сте со тој процес на денационализација на земиштето? Не го врши, не ја вршиме ние денационализацијата. Денационализацијата ја врши Министерството за финансии. Но како процес, дали е завршен на ниво на општина Карпуш? Се уште не е завршен. И како ќе се врати земиштето? Тогаш бил еден собственик, тој починал, имал на пример 7 деца, од тие 7 деца 3-4 починале, па тие има свои деца, може замислите, наследници се многочлени семејства кои што бараат тој дел од земиштето да им се реализира, тука била нивниот двор, тука била нивната куќа и бараат да им се уцрта маркицата да се ги решат сопствените стамбени прашања. Ако ви кажам дека потомците на Орце Николов се денеска на улица, дали ќе верувате? Значи, народниот херој Орце Николов, неговото семејство добиле стан, значи по војната, кој што денеска е денационализиран и тие луѓе денеска се на улица и имаат едно парче земја во Карпош 1 кој што барат од нас како локална самоуправа да им уцртаме маркица за да може да се решат своите екзистенционални проблеми. И јас еве како градоначелник како треба да постапам. Нормално дека треба да водам сметка за квалитетот на животот на граѓаните во општината, но во исто време овие судби исто така морам да ги имам во предвид затоа што и тие луѓе исто така мораме да имаме почит кон она што била нивна собственост и кон собственост која што денеска им е вратена. Ако вие еден дел од парк или улица или тротуар или паркинг е вратен од страна на државата, што е тука крива локалната самоуправа? Јакимовски, и само што една работа сакам да ви кажам. Значи, умре времето кога вие можевте за 100 денара или за 50 денара некому да му извршите експроприација, па да правите треба, не знам кога. Денеска тоа оди на вештачење. И ако ви кажам дека сакавме да срушиме гаража во Тавталиџе, направена од обични бетонски цигли со салонит табли до згора, проценката на проценителот беше 13.000 евра. Или сакавме да одземеме земиште за да направиме тротуар, 560 евра по метар квадратен. Се, може замислите, за да вие еден хектар зеленило направите, ако треба да го платите по 560 евра, да видите колку е тоа пари. Но дали има нешто поважно од животот на здравјето на граѓаните практично? Апсолутно. Морам да ви кажам дека општина Карпош е општина со најголемо количество на зеленило од сите општини во градот Скопје. Не знам дали знаете, новиот дел од паркот е во општина Карпош. Зоолошката градина е во Карпош. Луна паркот е во Карпош. Водно и средно водно и крстот на водно и Пантелемон и така натаму се е тоа во Карпош. Кеот на Вардар, овој дел булеварите и така натаму, најголем дел од зелениното во Скопје практично и припаѓа на општина Карпош. Зајчеври, тој дел позади Зајчеври и така натаму. И ние водиме сметка да не го нарушиме квалитетот на животот на граѓаните во општината. И само што една работа ќе кажам. Значи за овие од 2009 до денеска по висока зграда од 3 кат. Во Карпош се направени вкупно 28 згради. Знаете ли колку во аеродром? Над 130 згради се направени. И сега некој ќе зборува за градежна експанзија во општина Карпош. Како таа не беше експанзија до 2012 година, додека бев заедно со Социјалдемократскиот сојуз, а до тогаш беа направени негде 16 згради. Значи од тогаш па наваму дали се направени 10. И ние со 10 згради направивме толкава градежна експанзија. Тоа беше концепт да се оневозможи локалната самоуправа да има приходи. Штом нема приходи, значи дека не можеме да работиме на остварување на програмата што сме ветиле кај граѓаните. И главна тема денеска на следните локални избори да биде дека имале неспособен градоначалник кој што не им ги решил проблемите, кој што ги изложил на предходните избори и така натаму. Но ви велите дека анкетите се со поддршка за вас. Очигледно дека тој филм не успева да го гледаат и имаше една како да кажам, голема пропаганда дека општина Карпош е презадолжена, дека ќе биде блокирана, тоа сакам да ве дека прашам не може, сега пред крајот на интервјуто. Општина, да, е општина Куманово. Колкаво е минусното салдо, господин Јакимовски? Дали сте повлекле вака црта и да видите како стоите? Како и секој жив организам, и општина Карпош има свои побарувања, има и свои обврски. Застојот во приходите настанува во изминатава година како резултат на тоа што имаме сериозни политички превирања и како што ви реков веќе значи избори во април, па избори во јуни, па од октомври навака практично не може да функционираме. Ние во овој момент очекуваме приходи над 1 милион евра по основ на доформување на парцели и продажба на земјиште. Аналогно на тоа имаме уште 4 до 5 милиона евра комунали од издавање на градежни дозволи. Значи тоа се 5-6 милиони евра, што значи дека никаков долг општина Карпош или тој би бил минимален, односно поднослив долг како што било наков како кога би ги имале овие 5-6 милиони евра, така колкав ќе биде тогаш долгот? Ако може да нема се да
биде повеќе од 1 милион 200 000 евра, а јас кога станав градоначелник имаше над 2 милиона евра во 2009 година. Господин Акимовски, им останавме должни на граѓаните кои што нели ги користат социјалните мрежи Facebook и Twitter, па еве 2-3 прашања ќе ми дозволите. Вика, прашајте го Стефче Акимовски колку пари му барало сумничениот Зоран Заев на него и на една австријска фирма за да отворат компанија во Струмица и на што било и на што бил напишан рекетот. Па добро, јас тоа повеќе пати сум го кажал. Ова го поставува Роберт Костадинов, само тоа да не. Јас тоа повеќе пати сум го јавно сум го кажал. Значи тоа беше напишано е на лист, на половина лист ваков, во кој што е 50.000 евра за спортот во Струмица, 50.000 евра за културата, 50.000 евра за изграба на црквата и 100.000 евра за тоа што секој се бајле ромите го јаделе пред вратата на општината. И тоа е веќе познато во јавноста и тоа ливче апсолутно јас неколку пати прашав дали го сакам оригинал или пак во копија. Така. Бујар Исмани вика овој Стефче нема да се кандидира за градоначелник затоа што ќе заврши во Идризово, догуша е со криминал. Од СДСМ во Гром, од Гром во ВМРО, сега од ВМРО право во Идризово. Ова се прашања на наши гледачи. Бака, прво ова се демократите што сакаат да дојдат на власт во Република Македонија, кои што мислат дека кога ќе дојдат на власт сите што не се со нив и што не мислат како нив треба да физички да ги тргнат од политичката сцена за да можат да си продолжат така како што работат. Докажан криминалец во оваа држава е Зоран Заев, има преку 20 на предмети во основното јавно обвинителство, во судски постапки, претходните 3 години не е излезен од суд. Јас секогаш во мојата кариера јавно кажам дека сум потпишал преку 800 милиони евра, јас досега немам една прекршена пријава. Затоа што секогаш работиме согласно законските прописи, сме биле и жестоки противници на власта, испраќале десетици контроли, никогаш во општина Карпош и велеле и вака велат ревизорите. Камо среќа да е секаде како што е во општина Карпош, дури од нашата општина сме оделе во други општини да им помагаме да се подготват пред доаѓањето на ревизија. Но перцепцијата во јавноста е таква. Перцепцијата на членовите на Социјалдемократскиот сојуз е секој што не знаеме не е со дали нив, е член со една ограда, секој што не е со нив дека тој е криминалец, а честните луѓе се само во Социјалдемократскиот сојуз и таквата перцепција нормално уште долго ќе им трае. Господине Кимовски, јас ви благодарам што се одзвавте на поканата да бидете гостин во Самовистина. Верувам дека ја говоревте самовистината и да ви се заблагодарам уште еднаш што бевте дел од вестите на канал 5 телевизија. Овде најавувам рекламен блок и продолжување на вестите. И пред крај на вестите уште една информација од светот. Брисел под невидени мерки на безбедност. Американскиот председател Доналд Трамп се сретна со премиерот на Белгија и со кралот Филип. Во градот се одржуваат анти-Трамп демонстрации. Утре американскиот председател во Брисел се среќава и со новиот француски председател Макрон, а за соработката со Европската унија на агендата на Трамп се разговорите со челниците на унијата Доналд Туск и Жан-Клод Јункер. Трамп ќе учествува и на НАТО самитот, на кој ќе стане збор за зголемување на средствата што треба во НАТО да ги вложуваат европските земји. И тоа беше најновата информација од светот. Ви останете со канал 5, следните вестите во 22 часот. Пријатна вечер.